Полицијата се уште трага по сторителот или сторителите на вандалскиот чин, што викендов се случи во дворот на Основното училище Никола Карев, а во кој беа украдени и уништени државното и обштинското знаме. Според сознанијата, нема точни информации во кој период е направена недоличната постапка, ниту пак имало очевидци кои би можеле да помогнат во разсветлувањето на причините, односно мотивите на оној што се решил на таквиот вандализам. Ова се секако ја отежнува истрагата што треба да доведе до расветлување на настанот, како што досега не е регистриран кај нас. Од секторот за внатрешни работи велат дека и понатаму работат на разоткривање на можниот сторител на на знамињата, подсетувајки од и според важечките законски прописи за ваквата постапка предвидени се и соодветни парични казни. Кој неовластено одстрани искине, замачка, оштети или на кој било начин ги изложи на подбив државните символи на Република Македонија, символите на припадниците на заедниците или истакне за наме или грб кој не ги содржи обележјата утврдени со закон, ки му се изрече глоба во износ од 1000 до 1500 евра во денарска противредност. Вработените во основното училиште Никола Карев од Кочани во понеделникот изутрината забележале дека недостасуваат две од трите знамиња поставени на јарболите пред спортската сала. Искината била и една од сајлите на која било прикачено државното знаме, а во непосредна близина забележани биле остатоци од него, поради што вработените дошле до заклучок дека истото е искинато. Случајот веднаш бил пријавен во полицијата, пошто полициските инспектори надвор од училишниот двор пронашле фрлени остатоци од едно од знамињата, а од другото немало никаква трага. Сторителот на вандалскиот чин не успел да го симне третото знаме што ја символизира Европската Унија, затоа што тоа се вплеткало околу металниот јарбол.